Почитувани, добар ден, го следите најновото издание на Црвена линија. А еве со вас зашто ќе говориме денес. Се гради повеќе од било кога. Згради никнуваат како печурки, становите се продаваат како алва, а квадратот достигна цена од 3000 евра. Цените растат, квалитетот паѓа, а новите станови изјаат празни. Па денес ве прашуваме кој и зошто дава дозволите градовите да не стануваат бетонски џунгли. Така да кој и зошто дава дозволи градовите да не станат бетонски џунгли е темата за која што ќе говориме денес со вас. А кога сме кај прашањата, секако на самиот почеток ќе ве потсетам веднаш да бидете активни и на Инстаграм, се со цел да земете учество во денешната анкета на Црвена линија. Така да заследете го нашиот профил на Инстаграм, Црвена линија се разбира, но и профилот на Телма телевизија, каде што е објавена анкетата. Во текот на целиот ден ве прашуваме дали сметате дека државата треба да воведе повисок данок за празни станови. Како што гледате, имате две опции за одговор. Да, не кликнете на полето кое што го содржи вашиот одговор, а Црвена линија ќе ги сумира и пресмета резултатите во проценти и ќе ги објавиме таму некаде пред крајот на ова денешно издание. Но сега на самиот почеток, пред да почнете да го вртите телефонскиот број 02-307-0005, да го погледнеме прилогот на Срđan Стојанчов. Балкони преку кои може да си подадете кафе со комшиите. Улички како тунели од кои небото се гледа само вертикално. Згради изградени на меѓа без странична фасада. Секогаш кога ќе видите мала куќа во централното градско подрачје на Скопје, се прашувате до кога ќе биде таму. Се бара плац повеќе. Згради се прават и на плацови од само 100 квадрати. Стамбениот квадрат во Скопје го проби плафонот од 3000 евра. Просечната цена во центар и во Карпош надмина 1500 евра. Становите се продаваат како алва, а половина стојат празни. Професор Мишко Ралев вели дека има многу нелогичности во цените на стамбениот квадрат во Скопје. Тоа што голем дел од становите стојат празни наведува на заклучок дека дел од луѓето имаат пари кои не знаејќи каде да ги инвестираат во станови, водени од логиката дека станот ни јаде ни пие, зашто данокот на имот за станови кои не се користат е премногу мал. Ние сме сведоци дека навистина има лоши станови, урбанистички, тие се невидена густина која што произлегува од некоја наследена урбанистичка матрица и дека зборуваме за неквалитетно домување. Значи, преблиску згради, лоша инфраструктура, лошо сообраќајно решение, а сепак се продаваат. Критичната маса на задоволување до одредени квалитети не постои. Професор Ралев вели дека тоа што голем дел од становите стојат празни влијае на неефикасноста и на квалитетот на животот на останатите жители, затоа што тие трошат повеќе за грејење и ги покриваат сите трошоци за целата инфраструктура. Празните станови, иако се празни, иако велиме не трошат ништо, тие трошат. Затоа некои други, еве да речеме понапредни општества, ги регулирале тие односи и дека е многу мал делот на невселени станови. Ако не се населени, тогаш прават загуби во снабдување со електрична енергија, снабдување со вода, затоа што цела инфраструктурна опрема мора да биде вградена. Податоците на Народната банка покажуваат дека цените на становите во третиот квартал се зголемиле за 25% во однос на лани. За 5 години цените на недвижностите речиси се удвоиле, односно пораснале за скоро 93%. Од друга страна, резултатите на пописот во 2021 година покажуваат дека во Скопје има 60.000 празни станови. Во општина Центар 40% од становите зјаеле празни, а цените растат. Па, почитувани мои, време е да започнеме дискусијата со вас. Напомена една за секој оној, особено вие кои што досега не сте имали искуство, ниту
до сега сте се јавиле во контактна емисија, а сакате да се вклучите токму денес во ова издание на Црвена линија, за потсетување доволно е за учество да се заврти нашиот добро познат број 023070005. Но една исклучително важна напомена, значи на самиот почеток по вртењето на нашиот број, задолжително целосно намалете го тонот на телевизорот, ТВ приемникот. Тоа значи дека доколку не го сторите, ќе имате чувство дека не сте вклучени во програма, дека некој друг зборува наместо вас, а секако ние кои што се предвидени 90 секунди за едно вклучување ќе бидат потрошени во однос на тоа дали добро се слушаме, бидејќи неретко ако не се намали тонот на телевизорот, се случува да не слушате дека сте веќе во програма, па правите и подолга пауза од една реченица на друга. Затоа ве замолувам од технички аспект по вртењето на нашиот број, еве ќе го повториме уште еднаш, секако 023070005, намалете го тонот на телевизорот. А ние да подсетиме за оние кои што подоцна се вклучивте, се гради факт повеќе од било кога. Згради никнуваат како печурки, становите се продаваат како алва, а квадратот достигна неверојатни 3000 евра. Цените растат, квалитетот паѓа, а новите станови зјаат празни. Сега кој зошто дава дозволи градовите да ни станат бетонски џунгли? И сега кога ќе ве прашаме во живо, дали сметате дека државата треба да воведе повисок данок за празни станови? Па да почнеме со вас, ако сте подготвени вие, сега го сме подготвени и ние. Добар ден. Добар ден. Убав ден, ве слушаме во Црвена линија. Да, добро, Црвена линија и преку Црвена што се вика. Што викаше овој Филипче, Црвена оствари зелена, не сум дату. Да преминеме на главното. Ајде, кој зошто дава дозвола градовите да ни стануваат бетонски џунгли? Вака, прво градоначалници се најголеми виновници. Во Гевгелија се гради као лудо, човече. Не се родило ни едно дете, изумреа 100 души, 200, кој ги знае колку, а се градат станови. За кого? За кого бијат кампањите, што викаше на схеми ги, одека секој ден умираат, а се прават згради без контрола. Данокот треба да биде 3 пати поголем од колку е сега, како што е во Германија, како што е во Западот. И треба да се види што вика таа арбуна мафија пред јавен обвинител, пред јавноста да се склучува да говори. Не се збогатија градоначалници со правење згради и давање дозволи. Не нормално се збогатија, да ти кажам. И никој не води контрола кој во секоја дупка тука во Гевгелија направи зграда, бе, човече. Нема наталитет, умираат луѓе, не се женат, а нема деца, а се градат згради за кого? Колонизација ли ќе биде? Ќе дојдат од Африка ли од не знам од каде, од Тангузија? Не знам зошто се градат. Дали се продаваат еве во Гевгелија становите како алва? Зошто? За тоа што купуваат некој, да речем, и од Белград и ги издаваат под кирија. И дојран исто така, се јавил таму некој полицајец и кажа, не е негова куќата, какви се расоидни напади врз мене, врз куќата. Така, големо благодарам за вашето вклучување. Практично со вас и ја започнуваме дискусијата. Останете и продолжете да го гледате ова издание на Црвена линија. Ние секако продолжуваме со вас и секако колку за подсетување. Еве денес имаме конкретни прашања до вас, а тоа е кој зашто според вас дава дозволи градовите да ни стануваат бетонски џунгли и дали сметате дека државата треба да воведе повисок данок за празни станови? Добар ден. Добар ден. Па, значи, кој се знава кој дава градоначалниците. Значи, ова не само државата да воведе даноци големи, меѓутоа треба и мониториум да направи. Затоа што ние не може да вејака што живеаме овдека на една улица, тоа е што да ви кажам. Од секоја куќа зграда, ова е буквално кинески џип. Немате кај да одите, од двете страни паркирани возила, идете по улица, тротоари паркирани, значи катастрофа, тука кој поминал знае и гледа. Буквално како дома да идете у некој ходник. Буквално е така направено. Значи и не може, еве градоначалникот што беше на Карпуш убаво кажа, од што ќе живеел ако не градел, па како живеела општините кога не градела? Значи ова не се гради по ново време, колку години почна да се гради масовно,
2000 не знам и 5-та, 6-та, 7-та која беше, значи како до тогаш градот функционираше, како до тогаш општините функционирава, значи не може вако нешто, мора да се направи мониториум, ова не може вако нешто да се дозволи, затоа што овдека сите знаат и кажуваат и многу ќе се јават и ќе кажат се ова е перење пари. Значи луѓето имаат многу пари. Дали сте и ви за тоа државата да воведе повисок данок на празни станови? Обавезно. И тоа не повисок, него бајаги секој празен стан нека си плати таму 100% можда и што за голем данок да има. Затоа што овдека купуваат станови од секдека, значи во Скопје се купува станови буквално од сите други држави. Значи Благодарам за споделеното со гледачите во Црвена линија. Напомена и во однос на времето. Тајмерот не случајно го објавуваме на екраните се со цел да можете да го координирате временски вашето вклучување. 90 секунди се предвидени за едно јавување, но и ќе ве охрабрам секако добре дојдени сте и повторно да го завртите нашиот број за да добиете нови 90 секунди. Ајде во следниве да слушнеме од вас кој зошто ве ги дава дозволите за да градовите се претвараат полека во бетонски џунгли. Добар ден. Добар ден и убав ден. Најубав ден и вам, повелете ве слушаме. Да си живи и здрава. Ја ретко се јавувам еден чичко од село Геранци, Пробиштивско. Драго ми е што и ве се вклучувате во Црвена линија. Кој дава дозволи? Мене ми интересира кој купува, господице. Дали некој земјоделец, сточар или некој робијаш? Тие мене ме тоа интересира. Имате ли податци вие кои станови купуваат во Скопје по 3000 евра квадратов? Тоа ме интересира како водителка, а не и кажуваат име и презиме кои се тие луѓе што имат по 10 стана. Дали се тие ајдучишта, арамии или партиски послушници? Кој може од село Селак некој земјоделец да земе од 200.000 евра, он не може месецот да прокара, зимот го му вија ајдучиштата арамии 30 години што владеат, ќе купе станува. Тоа е са арамии ајдучишта. Не може од под да печалеш, ма господице. Имаш 1000 евра ти платичка. Ајде кажи ми ти ки тебе си... Ајде вие мене да ми кажете дали сте за тоа државата да воведе повисок данок на празни станови. Земе, господице, да се земе. Тоа е доклук, тоа е со криминал печелено. Не да се данок, да му се одземе, да се даде на социјалци, тие што се невработени, на такви сиромаси луѓе, на земјоделци, на сточари да се даде. Не на овие ајдучиштата 30 години што пропатија државата, па име и... Благодарам многу за вклучувањето и за одговорите во Црвена линија. Сега го продолжуваме со вас, уште една напомена еве веќе кога сме кај почетокот и стартот на ова издание на Црвена линија, секако можете да бидете активни со ваши одговори, учество во Црвена линија и преку пишување коментари. Затоа треба да не заследите на Facebook Црвена линија профилот, но и профилот на Телма телевизија, каде што Црвена линија паралелно секојдневно ги објавува темите за кои што зборува со вас, како и оваа денес. Ајде продолжуваме со вас во живот. Добар ден. Добар ден. Ало. Ве слушаме, повелете. Поштување, госпожа Тина. Почити до вас. Па кој се денес одговорите на ова прашање? Има една песна од покојна Васка Илиева, Жал на Македонија. И во овој сегмент е хаос во Македонија. Све додека се овие три партии, Аер Македонија нема да види. После неке се иселуваат, нема да бегат во странство. Хаос, тие масони дават дозволи, тие ги градат тие станови во Скопје. Не џунгла, хаос ќе биде во тој сегмент. Све додека има овие три партии, македонските двете и албанската една, тие излизе. Белде нема да види Македонија. Хаос е во тој сегмент. Кој може крај да му даде, што викаш ти, данок да се изгласа поголем данок? Па кој треба да гласа? Па тие што се во парламентот, тие масоните, тие криминалците што кажуваше тој од Берово, во право е. Хаос ќе биде со години, све додека се овие три партии. Не 3000 и 5000 ќе стане. Да ги снема овие три партии. Јас ко викам, ако сакаме да видиме бел ден, наредни 10 години од страна некој да ни дојде. Иначе со овие три партии никој пат напред не нема. Хаос е, беззаконие.
Во сите градови се гради, дозвола, кој како ќе му стигне, дава. Во една општина, од кај сум не е битно, градоначалник што беше 2 мандата, 8 станови има и еден локал. Како ќе му даде дозвола да гради тап станови? Да не го наименувам, сите го знаат од Ѓорче кој беше 2 мандата. Хаос е тие. Беззаконие владе. Уште долго години вака ќе се избори. Благодарам многу за учеството во Црвена линија. Кога сме кај дозволите, зголемен е бројот на дозволите, намалена е проценитата вредност на градбите. Во септември се издадени 314 одобренија за градење, што споредбено со состојбата од пред една година е повеќе за 6,1%. Предвидената вредност на објектите е пониска за 5,2% и изнесува 7,12 милиарди или над 115,8 милиони евра. Најголемиот дел, 70,1% од вкупните број издадени градежни дозволи се за високоградба и со нив ќе се изградат 220 згради. Па кој зошто ги дава дозволите градовите да не стануваат бетонски џунгли? Добар ден. Добар ден, убав ден ако сум на линија. Сигако. Па еве, да слушаме од вас за Охрид, предпоставувам, имате... Катастрофа е и за Охрид. Ајде вака, општо да кажам вака. Значи, прво, кој ги дава дозволите? Ги дават градоначалниците, затоа што тие се одредени на секој на своја територија да потпише дозволата да се гради некаков објект. Меѓутоа, дали со уцена или како, важно за секоја зграда добиваат по минимум еден стан, зависи од висината, простор и така натака. Значи, тука е во прашање тоа. Меѓутоа, во времето кога изгоре потегот на треска, па бараките кои за и кога сруши алумина, можда најмалце 10 пати сугерира да не се гради. Тие два потеза, да се направат паркови, да може граѓаните на Скопје да имат каде да излезат, да се прошетаат, да подишат малце чист воздух. Меѓутоа, бетон во секое време може да се стави ако е парк. Меѓутоа, ако ставиме зграда, нема шанса 100 години нема. И затоа на некој начин нашите граѓани толку се поштени мирни, дури на градоначалниците не ги ословуваат здраво градоначалниче како сте. Здраво комшија, што правите како сте? А зашто е комшија? Затоа што во секоја зграда поседува или стан, или дуќан, или локал, или било што. Затоа тие ни го пропастија и рейтингот, и комодитетот, и слободниот живот. Па нека се живи и здрави, ама... Благодарам многу за споделеното учеството во Црвена линија. Уште еднаш да ве потсетам, внимавајте само на тајмерот. 90 секунди се предвидени, тајмерот се објавува на екраните, така да верувам дека ќе можете, горе-долу да имате координација во однос на тоа да не биде дека Црвена линија намерно ве прекинува. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме внимателно, во Црвена линија сте. Кој ги издава дозволите за градба на... За градовите да не станат бетонски џунгли. Па кој може, сем градоначалниците, кој може друг? Затоа земаат провизија, еден стан, два, зависи од локацијата. Становите ги купуваат мафијата, наркомафијата и поедини мафијаши. Не дај Боже да уште еднаш го стрефи Скопје 63-та година. Не ќе се знае, ќе стане као Палестина. Палестина не ќе може врапче да излечат од тие бетони таму. А треба еднаш за секогаш да одговара некој кривично за тоа. Скопје толку го начичка што не може да се движи, па ќе го чистеле воздухот, ќе го чистат. Која ќе роди врба грозје. Поздрав. Благодарам многу за јавувањето. Нешто покуси од предвидените 90 секунди, но топло препорачувам да останете и понатаму со Црвена линија. А наскоро ве потсетувам, ќе почнеме и со читање на коментари, така да и ве охрабрувам да бидете активни. Ако ви е така и секако полесно или не можете да се вклучите во живо, пишувајте коментари, односно давајте одговори на денешните прашања.
Па еве до кога според вас ќе живееме во урбан хаос, кој е тој што ги дава дозволите според вас за да градовите се претвараат во бетонски џунгли? Дали сметате дека е време државата да воведе високи даноци на празни станови? Добар ден. Добар ден. Ке ве замолам малку, нели? да, подобро е. Повелете. Се слушаме? Да, повелете. Вака сега. Прва причина зошто се градовите вакви, затоа што нема ГУП. Особено Скопје, пола Македонија, генерален урбанистички план за просторно планирање, во кој што се предвидува какви и што објекти ќе се градат за наредните 20 до 50 години и нема отстапување од нив. Ние имавме таков ГУП после земјотрес изработен од светски стручњаци и Скопје требаше да биде град за 500.000 жители максимум, од војна државна болница до Радишани, од Ѓорче до Драчево, со куќи на 2 спрата со градини и ниско градба на згради до 4 ката. И тоа да биде се заради условите на теренот, значи трусноста и пробевот и циркулацијата и улиците и така натаму. Јас толку наивно као млад верував дека ќе го видам Скопје за 50 години како Мајами да е. Меѓутоа, тој ГУП се прекина 80-ти години, кога нашиве самостојни, да речеме, државници, речија дека тој не чини тој ГУП и почнаа да градат кој како сака. Причината е во тоа што прво општините прават дупови набиени со згради заради комуналиите. 150 евра по квадрат се плаќа. Колку повеќе згради, толку повеќе приходи, а башка далаверите измеѓу. А на нив им се придружува урбаната мафија, која што и одговара да гради станови под војни. Благодарам за учеството, одговорите во црвена линија, подсетувам, внимавајте на тајмерот. Сега малку ќе се префрлиме на Facebook. Се разбира, уште еднаш ќе ви доловам како изгледа нашата објава, секогаш низ графика, фотографија, црвена линија, ги објавуваат темите на својот профил на Facebook, но и на профилот на Телма телевизија. До кога ќе живееме во урбан хаос? Па да започнеме со коментарот на Благоја Петровски, кој што еве што напиша. Во кампања бившиот градоначалник на Карпош, Стефче Јакимовски, велеше да не се граделе згради во ширина, туку во височина, за да не се зафаќало простор. Во двата случаи не чини. Треба да се градат згради максимум до 5 ката, а не по 9-10 ката и повеќе како што се градело во минатото. Ниски згради максимум до 5 спрата, со максимум 17 станови по влез, како што е мојата зграда, например, со 2 влеза, а не по 90 стана, а 5 спрата во широчина. И треба да има оддалеченост меѓу згради, а не да бидат лепенки и да има простор за зеленило, паркинг. И како што рече еден архитект, треба да се остави и идните генерации да изградат нешто. Благодарам многу за коментарот и учеството на Благоја Петровски. Верувам дека не следи во живо во овој момент во црвена линија. Пишувајте коментари, меѓу вклучување гледачи во живо, секако ќе продолжиме и со читање на истите. Добар ден! Дали се слушаме? Добар ден! Да, добар ден и убав ден. Најубав ден и вам, повелете. Благодарам. Пошто не можем во квизот да ја добием, затоа ви завртев на црвена линија. Бидете упорни, ќе се слушнеме може би утре. Продолжете. Може би. Вака, значи бетонските џунгли. Самата алчност кој што ја носи човекот. Значи тој е мотивот за овие бетонски џунгли. Уште една работа. Кој ќе се гради зграда, било каков проект. Значи тука треба да има и контрола врз таа работа. Ја, колку што сум запознат во сите европски метрополи, можем да зборам Холандија, Шведска, Данска, Германија, дека кога ќе се направи план, елаборат за зграда, значи таму мора да постои паркинг место, како прво и основно, мора да постои, значи зелена површина по станар. Така што, ако ги земеме само тие логички параметри и ние имаме Сдружение на архитекти во Македонија, зашто тие не излезат и да се произнесат. Него ниме е убаво име, ради тоа што и они се ангажирани во истата планска изградба. Значи со овие бетонските урбани мафии, каде што едноставно си ги задоволуваат своите потреби за пари.
А инаку тоа нема да го одобрат и не смее да биде одобрено. Тоа треба контролата, значи инспекторите се тоа да срушат. Ви благодарам. И ние ви велиме благодарам, секако останете и догледајте го ова издание на Црвена линија, бидејќи следуваат нови вклучувања. И да не заборавам, секако да ве потсетам, додека следите Црвена линија, бидете активни и на Инстаграм. Заследете го профилот на Црвена линија и профилот на Телма телевизија и што поскоро кликнете на Инстаграм стори. Таму ве прашуваме дали сметате дека државата треба да воведе повисок данок за празни станови. Две опции за одговор, кликнете на полето кое што го содржи вашиот одговор, дали е тоа да, не и во текот на ова издание, бидејќи во текот на целиот ден трае анкетата, некаде пред крајот ќе ги сумираме резултатите во проценти и ќе ги соопштиме по рекламите. Но сега е време да ве слушнеме вас. Кој зошто според вас дава дозвола градовите да стануваат бетонски џунгли и според вас до кога ви се чини дека ќе живееме во урбан хаос? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, во Црвена линија. И ви пожелувам среќен ден на вас. Благодарам, со убаво да се враќа. Јас мислам дека станови още повеќе ќе се градат. Затоа што урбаната мафија има многу пари и ги продава многу скапо становите кои не се градени по никакви прописи. Денескните архитекти не се како едно време што беа во Југославија архитектите и градеа квалитетно, него овие градат потпат надпат. Работата е во тоа што не ги интересира дали на некој ќе му срушат куќата врз главата, ако е стара или не, него едноставно главниот архитект на градо, јас се јавувам од Штип, главниот архитект на градо му дава на дотична особа со многу пари да праве зграда, а воопшто не е потребно да се изграде зградата затоа што околните куќи почнуваат веќе да се рушат. Значи, питање е човечноста кај луѓето, а во Македонија човечноста нема. Важно е они да дојдат до пари, а не е важно дали другиот ќе го уништат или нема да го уништат. Благодарам за одговорите, секако и чеството во Црвена линија. Инаку, да подсетиме во однос на бројноста на дозволите, со 98 издадени дозволи предничи Полошкиот регион, најмалку пак одобренија само 4 има за североисточниот регион. Регионот на Скопје е второ рангиран по издадени 93 дозволи, сепак на просторот во и околу главниот град ќе бидат изградени најмногу станови, 332, додека во Полошкиот регион се предвидени 150. Па според вас, драги мои, кои ги дава дозволите и градовите полека да не стануваат бетонски џунгли? До кога според вас ќе живееме во урбан хаос и дали сте за тоа дека државата треба да воведе висок данок на празни станови? Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме, во Црвена линија сте. Немам многу коментари, само да кажам дека секој има демократско право да се буни. Тоа е една работа. А во однос на прашањата, еве, кој зошто дава дозволи градовите да се претвараат во бетонски џунгли? Кој е вашиот одговор? Се знае кој дава дозволи, градоначалниците, а ние ги гласаме градоначалниците, така да народот само си кажува на социјални мрежи ваму таму што не чини, а има право да искочи да се побуни, ако нешто не му одговара. Добро, и еве, кажете ни дали сте за тоа дека треба државата да воведе повисок данок на празни станови? Па не знам дали е празни, ама треба повисок данок на повеќе станови кои имат. Кој има повеќе станови? Повеќе данок нормално. Тоа сегде у светот кај што имаш повише данок треба да плаќаш.
Имате уште некои 25 секунди. Нема потреба повеќе да ги поздравам другите гледачи, само да не кажуваат сите на телевизија и на социјални мрежи што треба да се направи. Треба да искочи народот и да се побуни. Тој ист народ ги гласа тие што дават дозволи и што го прават хаосот. Поздрав. Поздрав, големо благодарам секако за учеството. Останете и продолжете да ја следите Црвена линија. Ајде сега да ве префрлам малку на Facebook, бидејќи пристигаат коментари и оно што ми е особено драго, еве една напомена дека Црвена линија благодарение на интернетот, напредокот на технологијата во овој момент дури ја следат и во Хрватска. Па така Томислав Ткалчич ни испрати една паралелно да видиме графа, односно резултат каде што е објавена листа на пораст на цени на недвижности во второто тромесечие од 2025 година во Хрватска. Еве што напиша Томислав Ткалчич. Твојата земја е се уште добра, например во Хрватска, според податоците од 2021 година има 600.000, добро прочитавте, 600.000, а во Загреб речиси 100.000. И погледнете колку се зголемија цените на становите во првите 3 месеци од 2025 година. Тоа значи овде е обележано плюс 13,2%. Благодарам многу за господинот Томислав што редовно не следи дури и од Хрватска и секако поздрав и до сите оние па и наши селеници или еве ако сте и хрвати и словенци што ја следите Црвена линија. Ајде да слушаме што ќе кажат останатите гледачи во ова издание. Добар ден. Добар ден, Тина, ако сум јас. Сега повелете, ве слушаме. Ева Катина. Имаме централна власт или владеечка власт. Сега, покрај то си направивме да имаме и градоначалници, тоест локална самоуправа, која го има правото на некои работи што самата донесува одлуки, колку згради ќе се направа, што во неговата општина и што ти ја знам. Тука е големата грешка, што на таа централната власт не врши врз градоначалниците дали треба да се гради таму или не треба. Еве имате претходен на Карпот, ќе речам, од сигурни извори, беше, дозволуваше градби да си подавате кафе во Скопје од зграда во зграда, од балкони да си подавате. Тоа човеко заработи 9 стана за тоа што дозволуваше такви градби. Сега, Скопје загадено. Бегам од темата, ма тука е темата. Загадено. Па за тоа е загадено. Зашто? Јас цела Европа имам сетано. Имаш ти Стокхолм, ќе отвориш плюс надвор од градот да се гради, да се прошири. Овие сакат сите да можат во центарот да бидат и се случува хаос и со клима и со се. Кај вие поврдарец во Скопје? Кај вие све? Сте за тоа да државата воведе повисок данок на... Сте за тоа да се воведе повисок данок на празни станови, поседување на повеќе станови? Најверојатно тајмерот го исклучи нашиот драг гост гледач. Благодарам уште еднаш за учеството. Секако 90 секунди е време траењето за едно вклучување, но можете повторно да го завртите нашиот број. Продолжуваме понатаму. Еве што напиша Далибор на прашањето до кога ќе живееме во урбан хаос. Градовите и приградските општини стануваат бетонски џунгли затоа што комуналиите за градба се најголемите извори на финансиски средства. Како и кој градоначалник би ќе се откажал од тие финанси кога треба да земат плата вработените во општините кои повеќето работното место го имаат одработено на терен. Кога ќе се намали кадарот во општините, ќе се намалат и градбите. Благодарам многу, Далибор, за активното учество во Црвена линија. Ако не гледате во живо, продолжете и понатаму да не следите. Добар ден! Добар ден и убав ден.
Повелете. Да ти кажам, најголемата катастрофа се направи кога се направи децентрализација. Значи, секој градоначалник, едноставно општината му е негова. Што сака си прави и како се прави. Това е најголемата, како да кажам, катастрофа што се направи таа децентрализација. И затоа кој како сака и така. Значи, дупови се менуваат. Значи, дуп кога се носи еднашка за неколку години. Значи, не можете вие дуп кој како ќе му дојде на која година, еве сега овдека таму кај вас изгоре Макотекс и сега одма што таму од една страна, не знам, згради, од друга трговски центар, а тука околу имате еден куп трговски центар. Еве таму треба еден парк убав да се направи, а не уште не, како викаат, нероден Петко капата му е кроја така и градоначалникот на Карпуш така се изјасни. Значи, ова е алумина да се направила Дубај. Каков Дубај, бе луѓе, у колку место ќе го правиш ти тоа? Значи, вие секоја субстандардна куќа е овдека што ги има на Гологанов е зграда. Како можете сакал му следувало така на собственикот? Не може да му следува. Значи, он кога е купил место, кога направил куќа, колку што направил, субстандардна и тоа дивоградба. И сега вие ќе му даете него 12-15 спрата. Значи, катастрофа невидена. Таков непотизам овдека и борба за, значи, како да кажем, од овие што градат инвеститорите, значи ова е буквално само за пара. Ја не знам што толку пара луѓето не можат да се наситат. Благодарам за споделеното со гледачите на Црвена линија. Останете со нас. А ние понатаму ве прашуваме кој зошто дава дозвола градовите да не стануваат бетонски џунгли? Дали сте за тоа државата да воведе високи даноци на празни станови? И еве до кога според вас ви се чини дека ќе живееме во урбан хаос? Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Добар ден, Тина. Да, повелете. Не се доискажат. Секако, повелете. Ме прашавте дали треба да плаќат повисок данок. Тие што има поќе станови. Не, јас да сум власт ќе видам потекло на имото. Тога ще видиме. Јас може да имам 2 стана, ама се знае колку заработувам, колку правам. Не може господјата од ВМРО 4 стана да има во Скопје, а зема патни трошоци за во парламентот. Знаете на која мислам, Дафина и што ти знам, од тие кои да не спомнувам имиња, ве молам, знаете. Добро, затоа тоа го кажам. Значи, потекло на имото од каде? Од каде ми е тој стан? Не може јас со обична плата, пример од Рек Битола, да имам 9 стана, како што ви реков во тој во Карпош. Прво потекло на имото. Таквите тие што даваат дозволи, таа урбана мафија и реков, локалната самоуправа да одлучува што ќе гради и колку сака да гради и за градењето по еден стан враце. Па 9 стана има човекове, луѓе. Што ви е вас? Значи, јас не знам што да правиме и што да мислиме. Ајде го фатиме оној што си купил за детето стан. Тој да плаќа. Немојте, мислам, Тина е многу ниско. Не е за темата. Темата си е уба, јас не вреđам темата. Меѓутоа, многу јасно знаеме кој има такви станови. Па ќе напоменам. Земате патни трошоци, срам да... Благодарам многу за учеството и еве преку вас вие сте примерот за сите вас кои што можеби не се доискажавте, не ви се доволни оние наши 90 секунди, секогаш можете повторно да го завртите бројот 02307-005. На профилот на Телма телевизија, конкретно под објавата за она за што говориме денес, а тоа е дека податоците на Народна банка покажуваа дека цените на становите во третиот квартал се зголемиле за 25% во однос на лани. Еве, тука има активност, односно коментари. Па еве ќе почнеме со оној на Ибро Муратагич, кој што напиша од кој бизнес може да се направат 60.000 стана и да бидат празни плюс до 2025 11 месец уште 3-4.000. Државата има, јас овде сега ќе прочитам малку поинаку, државата има 500-600.000 граѓани, ама на другите им е јасно дека сите се направени од пари без докажано потекло. Нова Македонија нема обвинители, тешко да се открие трагата на парите. Мирко Јанковик напишал само празни муабети, па погледнете Венеција, Дубровник, ама не, бе, таму е убаво, кај нас
не чини само. Нусрет Јусуфи напиша: не се сакаме меѓу себе, повеќе нека ги залепат, мисли на зградите. А ние ве прашуваме кој според вас ги доделува овие дозволи за да градовите ни стануваат бетонски џунгли, дали ви се чини дека има крај на овој урбан хаос? Дали сте за тоа државата да воведе повисок данок на празни станови? Добар ден. Ало. Повелете. Ве слушаме. Вака, ако постои во државата, во сите сфери постои хаос, дали образование, дали здравство, дали правда, ама како што постои хаос во градежништвото, ја мислам дека на друго место не постои. Видите, кисела вода, например, е блокирана. Таму не можеш да паркираш возило, не можеш да вееш со возило. Кој дава дозволи? Тој што подпишува. Сега тој што подпишува, дали градоначалникот, дали некоја комисија, дали па и министерот, тука има влијание, тука значи таа, мислам дека си совршено се функционира таа една мрежа на луѓе што сакат дограбат да дојдат до некој си земјиште, парцела, било каква, за да креваат згради. И тука ќе се надат во тесно, дали со политички притисоци, дали со притисоци финансиски, да му се стави нешто во джебот на тој што треба да подпише и се креваат згради. Јас сум апсолутно против тоа, да речеме, мора да се донесе закон според кој зграда не може да се лоцира на расстојание од коловозната лента 10 метри. Зборот ми е за оваа што е зграда спротив фон Мерцедес, како се вика таа, на сајма тротоаре. Зградата, тротоарот, коловозната лента 2, а тука некој пат може ке се е потреба проширување на коловозни 3 или 4 ленти да има. После тука е уште еден куп такви згради ги има, кои што се на самата коловозна лента. Нема шансе да се прошири коловозната лента што во некој си нареден период ќе дојде до загушување во сообраќајот. Друга па приказната за квалитетот на градбите е тоа за друга тема да се остави за дискутирање. Благодарам многу за одговорите во црвена линија. Продолжете да не гледате и подсетувам, иако повторувам повеќе пати, но секако целта ми е да не бидете прекинати наеднаш, да внимавате и да го координирате времето, кое што, се извинувам, изнесувам 90 секунди за едно вклучување. Да видиме што ќе кажат останатите гледачи во живот. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Ало? Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, во црвена линија сте. Ако сум јас, тогаш да почнем. Секако. Епа, еве убаво сте поставили тема и за размислување и за разговор. Добро. Меѓутоа, ако државата и владата и градоначалниците постојат ради реда, ништо нема да биде. Ние пак ќе изборуваме, пак ништо нема да направиме. Треба ред да се воведе прво политички ред, политички закон. Да може полицијата да проверува се што не е исправно, се што не е човечки, да приведува, да сослушува и да казнува прво полицијата, а после го себе и судијата, и кадијата, и се поред натаму како што идат правилно работите. Според вас, кој дава дозволи градовите да стануваат бетонски џунгли? Па ситодржните луѓе, да не речам простите, глупите, што се ставени на раководни места, а заради пусти пари продаваат се. Прво главните на Македонија, главните, младецелите, прво тие се расипани, а после по нив се, што поставиле тие, и тоа е исто слично. Затоа што да не се роди татко 35 години на државата, да каже дека во Скопје нема провев, нема ваздух, нема кислород, нема Благодарам за вклучувањето и во продолжение додека очекуваме некој од вас повторно да се вклучи во црвена линија. Според статистиката со издадените дозволи низ државата ќе се изградат 727 станови со вкупна корисна површина од 69.411 метри квадратни. Физичките лица со 229
и процент од 72,9% се доминантни како инвеститори. Наспроти нив 85, односно 27,1%, 85 дозволи завршиле кај деловни субјекти. Време е да погледнеме реклами. По рекламите следуваат и резултатите од нашата анкета. По рекламите секако треба да погледнеме како одговорија на денешната анкета, која што беше објавена во текот на целиот ден на Инстаграм, конкретно на Инстаграм стори, на профилот на Црвена линија, на прашањето дали сметате дека државата треба да воведе повисок данок за празни станови, со да одговорија 67%, со не одговорија 33%. Драги мои, благодарам и за ова денешно издание на Црвена линија, кое што секога едно издание го креирате вие со вашето учество. Не го менувајте каналот, информирајте се на telma.com.mk, а следно што следува е директно со Младен Чадиковски.